Во септември ветивме, а во март исполнивме. Зголемување за 5% на пензиите и социјалната помош. До февруари ветивме дека ќе се врати ДДВ-то и исполнивме. Ке политичките противници нема политички производ, нема реформи. СДСМ се длабоко заглавени во 90-тите години. Ова на синоќешниот митинг на коалицијата за подобра Македонија го изјави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Избори се добиваат со дела и со вредности, со проекти и со програма. Како што сега предмалку Горан Маноевски прочита еден куп на проекти што се предвидени во неговата програма. Како што се проектите за изнаоѓање на концесионер, за изградба на депонија во Полошкиот регион на Македонија. Целосна обнова на зимско-рекреативниот центар Попова Шапка. Изградба на сообраќајна клучка на магистралниот пат Скопје-Гостивар кај село Бревеница. Изградба и реконструкција на локален пат од Кале, спој со пат Тетово-Селце. Реконструкција на локален пат Тетово-Село-Бродец, втора фаза, како и изградба на патот од село Стримница кон село Сарачино. Подобрување на водоснабдувањето во Тетово и намалување на загубите на водоснабдителниот систем. Решавање на проблемот со атмосферската и фекалната канализација на граѓаните од улиците Браќа Симовски, Гоце Делчев и Иво Рибарлова. Изградба на колектор за фекална канализација. Доградба на училишен објект во село Фалише со поддршка на владата на Република Македонија. Реконструкција на јавната здравствена установа Здравствен дом Тетово. Изградба на спортски сали во 10 основни училишта и во 2 средни. Изградба на фудбалско игралиште во Тетово. Реконструкција на градскиот стадион и стадионот во Тетово. Реконструкција на детските градинки во Тетово со поддршка на владата, инвестиција вредна 36 милиони денари. Тетово ќе го направиме поубаво место за живење, рече во својот говор кандидатот за градоначалник на општина Тетово Горан Маноиловски. Порача дека заедно со неговиот тим подготвиле програма со конкретни решенија за проблемите на тетовци. Сите ние сакаме наше Тетово да биде поубав град. Град со кој ќе се гордееме сите. Затоа дозволите за кратко да видиме што е успехот на досегашната локална власт во која партиципира и СДСМ. Нивните проекти се и нашите проблеми. Ископани и недовршени улици, безброј инфраструктурни проблеми, руинирани училишта, руиниран водоводен систем. Секаде каде што ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот период ја имаше добиено довербата да ја водат локалната власт, ние гордо ги набројуваме реализираните проекти. Локалната власт во Тетово, заедно со СДСМ, сигурно се гордиат и во оваа кампања ќе се пофалат со најголемата дива депонија на Балканот. Дива депонија во која што сите ние граѓани имаме проблеми и ги дишиме сите отрови и живееме секој ден со неа. Уништени се сите зелени површини, запоставен плоштад на кој ни борците од НОП не сакаат да ги вратат, а градот Пошара се соочува со недостиг на вода. Поради најмладите, кои се наша иднина, ќе ги реконструираме училиштата и детските градинки. Исто така, ќе продолжиме да градиме нови сали во соработка и поддршка со Агенцијата за млади и спорт и владата на Република Македонија. Се предвидува и проект за подобрување на водоснабдувањето со поддршка на владата и КФВ банка. Проектот ќе се одвива во две фази, со што целосно ќе се реконструира водоводната мрежа, а со тоа ќе се подобри водоснабдувањето во градот. Горан Јовановски, носителот на листа за советници, истакна дека советниците на ВМРО-ДПМНЕ ќе работат на тоа Тетово да заличи на европски град, кој ќе биде заеднички дом за сите. Ќе заличиме како град што доличува во Европа, град со два универзитета, град со голема клиничка болница, со богат туризам и со многу искористени природни богатства и убавини. Со ваша помош, Тетово ќе остане и понатаму наш заеднички дом и заеднички град, но со нова иднина на која сите гледаме без разлика дали сме македонци, албанци, турци, срби, бошнаци, роби, власи и тоа што сите не обединува. Исто така и не укажува дека таа обврска што сме ја наследиле од нашите предци, им ја дозиме на нашите деца.
На митингот на коалицијата за подобра Македонија зборуваа и Шабан Салиу од Обединетите демократски сили на ромите и Иван Стоилковиќ од Демократската партија на Србите.